Со комплетирањето на есенскиот дел во Првата ракометна лига, познати се и најдобрите стрелци во првенството кои се одвиваат како најдобри на самата листа. Штипски Текстилец може да се пофали со двајца најдобри стрелци во топ 10, а сигурно дека и двајцата ракометери во пролетниот дел ќе водат битка за да бидат најдобри во Првата лига. Најдобар стрелец Ади Салио од екипата на Јахона, кој има 120 постигнати погодоци на 13 натпревари или во просек нешто под 10 гола по натпревар, од кои 26 погодоци се од 7 метри. На второто место е ракометерот на Текстилец, Јован Атанасовски, кој постигна 112 гола или осум помалку од Салио, а Атанасовски овие погодоци ги постигна на 13 натпревари или има просек нешто под девет гола по меч. Даниел Андоновски е најдобар стрелец на есенскиот шампион Младост од Богданци, а охриѓанецот на 12 натпревари постигна 105 погодоци или во просек речиси девет гола по меч. Андоновски има натпревар помалку во однос на Салио и Атанасовски. На четвртото место на листа на најдобри стрелци одново ракометар на Текстилец, Филип Џинес, кој постигна 103 гола на 13 натпревари, додека пак Давид Јовчевски од Шампион постигна 100 погодоци на 10 меча. Останатите ракометери имаат под 100 погодоци или двоцифрен број на реализирани погодоци. Илија Пејковски за Партизан постигна 97 гола, а толку има и Мици Шилегов за Вардар Неготино. По 86 гола имаат Горан Лисичков за Партизан и Христијан Ристевски за Преспа, додека пак Илија Димов со 80 гола е десети најдобар стрелец, а тој е најдобар во редовите на Овче Поле од Свети Николе. Немања Џигеровски со 71 гол е најдобар стрелец на Мулти Есенс, а на листата е на 13-тото место, а пак на 14-тото место е Бојан Чакалик, кој е најдобар стрелец на Македонија Ѓорче Петров, исто така со 71 гол.